Состојбата во јавните предпријатија во Охрид е катастрофална. Најлоша е ситуацијата во Охридски водовод. Предпријатието не е во состојба да им подели плати на вработените, ако не е Општина Охрид, вели градоначалникот Пецаков. Отворено, коментирајќи ги приликите кои ги затекнал, додава дека од Општинската каса се издвојуваат пари за плати и на вработените во Комуналец, Нискоградба, Градски пазар и Градски гробишта. Удавено во долгови, посебно е неизвестна судбината на предпријатието кое го снабдува градот со вода, оти во моментов само за струја, има долг од 25 милиони денари. Од август 2021 па до февруари 2002, предходното раководство на водовод не ги плакело сметките, поради тоа со месеци останале без струја. Нема и дни на светло. Има две опции, или луѓе да се испуштат како технолошки вишок, или да се исклучи струјата на во пумпите и пристапот до вода да се ограничи на граѓаните, или да се формира ново јавно предпријатие. Не е во можност општината да го издржи и радикални потези се возможни во иднина. Голем дел од средствата одат во водовод за да може да се сервисира долгот и да се платат новите сметки за струја кои со поскапувањето сега се повисоки за 5 милиони денари. Во спротивно, не ќе можеме да ги снабдуваме граѓаните со вода, вели Пецаков. Притисокот е огромен. Дополнително ситуацијата во општина Охрид е таква каква што е. Судска рамка, 14 милиони евра долг. Едноставно катастрофална состојба со начинот на кој што асфалтираа предци и кој што сметки сега стигнуваат. А и, да, за предизборниот 2,5 милиони евра кошташе асфалтирањето во Охрид за предизборната година. И тие се сметки кои што јас ги плакам сега, како градоначалник. Дополнителни 4 милиони не ми е јасно како настанале во периодот, меѓутоа до парва работите ќе излегуваат на виделина. Како ЗЕЛС, пред три недели сите градоначалници имавме средба во владата, но не бараме милостина. Има мерки кои како локална самоуправа ни следуваат во одредени фази на децентрализацијата, но не верувам дека ќе наидеме на разбирање, додава Пецаков.